Gradski te grobište vo Štip добија ограда за градени се околу 1 метри квадратни кај старите и новите гробни парцели. Јавното предпријатие САР ги направи стопите каде за поставување на оградата, го припреми и го опоромни теренот, додека Општина Штип ги тендерираше оградата и откако го изведе најповолниот понудувач, заградивме некаде 1000 метри квадратни во стариот дел на гробиштата и во новиот дел на гробиштата. Остануваат уште да се направат патеките на самите гробишта, ако што сами знаете и граѓаните на Општина Штип, како што знаат дека во изминатиот период ние ги асфалтиравме сите патеки во гробиштата, го направивме паркинг плацовите на гробиштата, отворивме нови гробни парцели, еве сега отвараме нова, овде нова гробна парцела, комплетно изреновиравме капелата, ја обеливме од надвор и од внатре и комплетно ги средивме тоалетите во самите гробишта. Во иднина планираме уште останува да се осветлат гробиштата и со тоа се заокружува еден целиот процес на работната единица гробишта. Во Штип има над 12.000 гробни парцели, се работи на оформување на нови. За сега ние гробни парцели имаме околу 12.000 гроба, на прателени гробни места. Во новата локација што е отворена има планирано за 352 гробници, тоа се наѓа спроти капелата одма. Мислам, се уредува, се дотерува. На просторот кај градските гробишта во иднина јавното предпријатие ИСАР ке поставува и нова урбана опрема.